патувам на неколку дена. Неколку денови? На една недела. На една недела, значи не е неколку дена, него е една недела, така. Да. Е, супер, каде? Во Рим. Јас се викам Амер Несногшич Јовановска и го толкувам ликот на Ана Терзиева, жена на терапевт од Виктор Терзиев. Со Ана се почесто се расправаме. Понекогаш ќе се јавам, таа не е достапна. По цели денови не знам што прави таа, со што се занимава. Околу ликот на Ана нема да откривам многу детали, само ќе кажам дека е сопруга, мајка, која проаѓа низ тежок период во животот. Ти доаѓаш овде како ништо да не се десило, така. Доаѓаш дома цела возбудена, се уште на кострешена. Баш напротив. Кога се враќам од таму се чувствувам како гомно. Ликот на Ана е општествено важен бидејќи отвара теми што не секој сака да ги разоткрие, теми кои се многу комплексни и интимни и сложени и се надевам дека на публиката ќе се допадне.